Два дена пред вториот круг, последен ден од кампањата за избор на председател на државата, кандидатката Гордана Силјановска-Давкова, гордо до победа, Пендаровски храбро и надежно се обидува да ја задржи председателската фотелја. Во вториот круг, кандидатката подржана од ВМРО ДПМН е влезе со двојна предност, која се поизвестно е дека Пендаровски нема да успее да ја намали. Сублиматот од пораките на последниот ден од кампањата ги покажува различните планови и визии на кандидатите. Каква земја треба да биде Македонија? Пендаровски од секој митинг повторуваше дека Македонија ја гледа единствено во Европската унија, бидејќи немало друга алтернатива за земјава. Силјановска пак, која има амбиции да ја врати гордоста на државата, порачува дека Македонија треба да стане дел од ЕУ, ама без да биде понижена. Со диаметрално спротивна реторика, двајцата председателски кандидати беа и во соочувањата пред јавноста. Во двете дебати, Пендаровски се служеше со недолични напади и упади во зборот на Силјановска, удари под појасот како и нервозно однесување. Бидете джентлмен. Бидете вие джентлмен. Не можам јас да бидам джентлмен. Не можам јас да бидам джентлмен. Јас можам, јас сум станувам дама. Според јавноста, однесувањето на Пендаровски на дебатите е далеку од тоа како треба да разговараат двајца професори. Дали го помилувавте Бедри Зекири? Не е помилуван за наркотрафиканство, туку за учество во тепачка. Леле, немојте. Да се кладиме, после емисија ќе видите. И во првиот дел од председателската кампања, Пендаровски директно ја напаѓаше својата противкандидатка Гордана Силјановска-Давкова, но не удираше по незината програма, туку на лична основа. Неговата кандидатка за председател на Македонија не си ја знае земјата. Да не ве враќам на некој сцени од пред 5 години. Цело време се трудам да бидам коректен во тој дел, меѓутоа која незиниот партиски лидер мене ме обвинува дека ја не си ја знам мојата држава при овие факти кои ви ги соопштувам. Ја ми препорачувам нему да набави GPS за неговата кандидатка. Аналитичарите сметаат дека на Македонија е потребна жена председател. Според нив, пораките на кандидатката Силјановска-Давкова за национално единство и исплутеност се искрени, додека пак за Пендаровски упатија ни за критики околу неговото нервозно настапување на митинзите, особено во кампањата за вториот круг. Според дел од експертите, Пендаровски ниту досега како председател не нудел опции и планови, туку само политички оговарања, именување на ставови.